Градоначалникот на општина Штип Николов не ја повлекува изјавата дека прифатливо е во училиштата да се изучува факултативно бугарскиот јазик. По посетата на бугарскиот амбасадор во Македонија, Николов оствари бугарско интервју која според него поминало одлично. А бугарското им беше одлично интервју. Значи, како што кажав и кога беше амбасадорот, мислам дека убаво потенциравме дека потребата да се изучува или потребата да се изучува одреден јазик во нашата држава, јасно кажуваме на целта дека станува збор за два различни јазика, кои што како странски јазик ние имаме потреба да го изучуваме или би сакале да го изучуваме, макар и факултативно, така да интервјуто помина во една коректна атмосфера, каде што и вашиот колега новинар беше коректен према целата ситуација, ме оставаше да си ги искажам своите мисли, ја го оставав да си ги искажа неговите прашања. И мислам дека дадовме до знаење дека македонскиот јазик, македонскиот народ се една нација, различно од бугарскиот јазик и бугарскиот народ. И со тоа укажавме и пред нив, пред целата бугарска јавност и пред целата македонска јавност, дека ние ќе се бориме за нашите права, тие ќе се борат за нивните права. Многу повеќе се постигнува со взаемна соработка и почит, со тоа и можноста да се остварат целите кон Европската Унија, здружени заеднички со бугарската нација. Тоа јас сум убеден во искрените намери од наша страна и искрените намери од нивната страна. Секогаш ќе има поединци и од едната и од другата страна кои што ќе сакаат да ги демонизираат или да ги негативизираат искрените желби на македонците и на бугарите. Решавањето на проблемот кој го имавме претходно со Република Грција ни придонесе сега да имаме многу подобар пријател сосед како Грција. Истото се надевам ќе се случи со Република Бугарија, истакна Николов.